Колку често мислите дека се прави тоа со свое мислење на пациентот, дека некој антибиотик ми делувал пред 2 месеци, ќе го земам пак истиот, пошто, нели, функционираше еднаш, можеби ќе функционира пак? Така е. Затоа реков, се случува многу често, поготово кога антибиотикот е достапен во домашната, нели, аптека кај пациентите. Секогаш велиме дека можеби ќе дојдат кај матичниот лекар, знаеле дека претходната сезона имале исти компликации, иста инфекција, многу често и по самата симптоматологија веќе и докторите препознаваат, поготово ако станува збор за хроничен пациент, да не заборавиме дека тука се и пациентите со хронични обструктивни белодробни болести, кои што особено во овој зимски период, каде што имаме и загаденост бактериски и вирусни инфекции, многу често доаѓа до екзацербации и компликации со нивната болест. И дефинитивно секогаш велиме дека понекогаш и да не се направи антибиограма, имаме потреба за брзо делување, докторите знаат да препишат антибиотик, меѓутоа секогаш велиме тоа е сепак оправдано препишување според, нели, клиничката слика и здравствената состојба на пациентите. И понекогаш велам дека индивидуалниот пристап е многу важен, бидејќи сите пациенти не можеме да ги ставиме, нели, на исто тло. Тука зависи историјата на болеста, генетиката што самиот пациент ја носи и велиме дека затоа матичните лекари се оние кои што се основата и столбот во делот на правилната употреба и препишување на антибиотската терапија.